Министерот за здравство Фатмир Меджити денес го промовираше новиот правилник за лекови на позитивна листа, а како што рече, формирана е и комисија која ќе ја утврдува предлог листата на лекови. Донесен е новиот правилник за ставање на лек на позитивна листа, кој се базира на европските пракси во оваа област, вклучувајќи ги тука и посебните договори кои ќе овозможат достапност на иновативни лекови за нашите пациенти. Во оваа прилика сакам да информирам дека е формирана стручната комисија која го утврдува предлогот на листата на лековите на товар на фондот. Според професор доктор Љубица Шутуркова, овој правилник е усогласен со европските стандарди и тој ќе овозможи дека примената на овој правилник ќе овозможи на фармацевските компании, особено на иновативните компании, да регистрираат поголем број на лекови во Република Северна Македонија, со што ќе се овозможи достапноста на лековите до пациентите. Новиот правилник досега беше долго најавуван и очекуван, бидејќи треба да реши огромен број проблеми и незадоволство. За граѓаните, досегашната позитивна листа беше премногу рестриктивна и неправедна и со мал опфат, а незадоволни беа и фармацевските компании. Новиот правилник најавено е дека треба да реши дел и од проблемите на лицата со ретки болести.